Slušaj, sinko. Ти ми порасна голем и јас сега мислам дека време ти е да се ожениш. Само не знам што да правиме, како да правиме, да можеш да ја одбереш најубавата и најумната девојка. Оти ти си царски син, ти таква заслужуваш. А? И самиот татко не знам што да правам. Смислив нешто, ама не знам дали ќе фати место. Аха. Ајде да чуjem што си смислил, па потоа заедно ние двајцата ќе видиме дали бидува таа работа или не бидува. Види лака, татко. Сакам да наредиш шадрванот што е во дворот, да се наполни со шербет шекер. Па да се разгласи ни сето царство, сите моми да дојдат да трпат од шербетот колку што душа им сака. Браво, бе, син. Браво, како ти текна за таа работа. Ќе наредам во шедрванот да се стави шербет. И потоа сите моми, кои ќе дојдат да полнат од шербетот, ти ќе можеш да ги видиш која е лична, која не е лична, која е наситна, која е ненаситна. И потоа, од која ќе бендисаш некоја, ќе ја мавнеш со едно јаболко што јас ќе ти го дадам. Позлатено. И таа ќе си ја земеш. Ме разбра? Ваква ненаситност до сега нема видена. И ушпи од јајца понела за да може поеќе да наполни. А и јас, што среќа сум имал, ниједна од момиве не бе бендиса, ниједна. И оваа баба не можам повеќе да ја гледам. Амам, брезинко! Зошто, брезинко? Зошто ми ја скржи стомнава? Зошто, брезинко, се да позлатено јаболко? Да даде Господ! Од јаболко не еста да земеш, од мајка неродено!
Слушај, синко, јас видов оти ти не бенди се ни една мома. Па затоа реши вака. Да ти дам јас тебе пари, па ти да поидеш по светот и сам да си одбереш мома за невеста. Таа што ќе ја бендисаш, таа да си ја земеш. Така ќе направам, татко. Само така. Браос. Цело царство го поминав, ни една мома не бендисав. Отидов во второ царство, во трето, во четврто, во пето, ни една мома не најдов. Нешто късмет имав и јас. Слушај, синко, ова твое, а? Мое! Слушај, синко, сега што ќе ти кажам. Ма што можеш ти мене да ми кажеш, дедо? Како што можам да ти кажам? Ми јас ја чув маката твоја. Чув оти ни една мома не си можел да бендисаш. Слушај, ваму, ти треба да опраиш на кај сонцето. Како бе, дедо, на кај сонцето? Како на кај сонцето? Па ке ме изгори! Сиот пепел ке ме стори! Нема. Слушај, треба да внимаваш да го ватиш сонцето на сонце за оѓање. Разбираш? Или да врни. Еве сега почнува да врни, ајде побрзај. Дедо! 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 Ох, бре, момче, како те донесе Господ куќава моја сега на зајсонце, кој ќе си дој син ми, гладен и жеден, да те смркне цел како што си. Амон, мајче, што ме таква работа да те молам, куртулисај ме, сокри ме некаде од јас сум царски син, единец.
Ajde, sinko, skriv se во ковчегот. Зашто отиде одрак? Се стемнува. Синот ќе си дојде сега. Тој многу се лути. Мајко, нешто ми мириса на туч човек во куќава. Ќе ти кажам, синко, ако ветиш дека ништо нема да му сториш на човекот, тој е царски син. Еден му мајка, има голема мака. А каде е? А значи, ти си тој што ми мириса во куќава, а? Јас сум. Добро. Ајде, кажи да слушнам каква мака имаш. Мојата мака е голема, пријателе. Многу голема, ќе ти кажам се поред. Мене ми дојде време за женење. Татко ми еден ден ме повика и ми рече: синко, што да правим? Така таа баба ме проколна да земам невеста од јаболко излезена и од мајка неродена. Слушај, момче, влези во бавчата и скини едно јаболко. Па потоа појди дома и расечи го надве. Од јаболкото ќе излезе една девојка. Ќе ти посака леб и сол. Ти ќе ја даеш и таа ќе ти биде невеста за навек. Тебе невеста, а мене сестра. Оди. Ете, доближав до мојот град. Време е сега да го пресечам јаболкото и да излезе сестрата на сонцето. Внимавај. Дај ми сега леп и сол. Не сум таму, зад тебе сум.
Сега сум твоја, за навек. Цело време те гледам убаво и се прашам како пеш да те водам из градот. Најдобро ќе биде накој да те однесам дома. Затоа сокри се позади дрвата. А не те види некој, ќе те грабне поради твојата убавина додека јас не се вратам со конјот. Ајде. Еве ги трите врби. А неа ја нема. Леле, што ќе му кажам на принцот ако не ја видам. Леле, девојко, јави се ако си тука. Девојко! Еве. Девојко, дојди. Дојди ваму, побрзо. Дојди. Ме праќа царскиот син. Слушај, ме праќа царскиот син и ми рече да се слечеш во мојве алишта, а јас во твојве. Знаеш, така да те носи дома. Да не стече народот на твојата љубавина и да не те почудат. Ајде побрзо да се слечеме. Така? Слушај, ќе одиме зад грмушката. Ајде, побрзај. Така. Сега остани таму и нека те изедат зверовите. Јас ке се сторам царска невеста. Еве го принцот. Злато мори позлатено, што ми оцрне вака оденаш. Од сонцето што ме чкрапна домакине. Од мене сонцето ме нема видено во јаболкото досега. Иако сум сестра негова. Што късмет сум имал и јас толку царства поминав. Тебе, жена, да те земам. Тука, ајде со мене, да те качам на конј и дома те носам. Ајде.
Синко, ела ваму. Кажи, татко. Право да ти кажам, синко, мене оваа твоја невеста ич не ми се бендисува. И мене, татко. Ама што да правам? Така ме проколна бабата. Судбина. Не знам што да правам. А си чул ли ти, синко, за некоја многу убава мома, што била покерчена кај некоја баба, а никој не знае ни која е, ни од каде е? Сум чул, татко, сум чул. И се таму ми умот. Сакам додам да видам, сакам, ама не знам дали убаво јас, царски син, да се шетам по селски одаи и моми да гледам, а ваму дома имам невеста. Добре, синко, бре. Сум ја наредил јас и таа работа. Ја повикав бабата кај мене и реков да влезе во една одаја со таа девојка и да ја моли до молење девојката да признае се, која е и од каде е, а ти до вратата да наслушуваш. И ако чуеш оти помата е од некој убав сој, да си ја земеме неа за невеста. Оти оваа ич не ми се бендисува. Тако свршиме тоа што побргу, додека не била свадбата со оваа. Оти потоа ќе биди доцна. Ке направам, татко, како што велиш. Ке направам. Ајде, одиме. Аморичето, зошто не сакаш да кажеш? Кажи на мајка, јас сум ти сега како мајка. Ти си немаш никој свој. Кажи, ке ти помине маката. Кажи, која си? Чија си? Од каде си? Зошто не сакаш да кажеш? И да ти кажам, мајче, нема да ми веруваш. Ете пак истото. Не сака и не сака да каже. Не сака. Кажи, Кирко. Кажи. Кажи, ако ти верувам, верувам. Ако не ти верувам, што ти е гаеле? Ништо нема да ти стане. Те молам, Кирко. Те молам до молење, кажи. Кажи. Добро, мајче, ке ти кажам. Ама ке те мола ништо да не му кажуваш на царскиот син. Ништо, никогаш и никому нема да кажам. Кажи. Јас сум од јаболко излезена, од мајка неродена. Јас сум сестра на сонцето. Од јаболко излезена. Од мајка неродена. Сестра на сонцето. Сестра на сонцето. Љубов моја, злато мое позлатено. Колку време те барав. Од мене сега нема посеќен човек на светот. Ајде ке те водам кај мене дома. Невеста да ми станеш. Ајде.